Жените се се помалку платени од мажите во земјава. Низ годините се продлабочува јазот во нивните плати. Од вкупниот број на вработени во земјава, 60,8% се мажи, а 39,2% се жени. Податоците од невладиниот сектор упатуваат на тоа дека иако работат исто, трудот на жените се вреднува за 18% помалку во однос на мажите, пишува неделната економска анализа на портал ПМК. Стапката на вработеност во Македонија во 2017 година кај жените изнесувала 34,6% и е значително пониска во споредба со онаа кај мажите, кои изнесувала 53,6%. Она што е скандалозно е тоа што само 1% од жените земаат плата повисока од 40.000 денари. Од вкупниот број на вработени жени само 1% или 2979 вработени земаат плата повисока од 40.000 денари, додека од вкупниот број на вработени мажи оваа плата ја зема 9284 или 2,1%. Во земјава во 2017 година имало 290.387 вработени жени или стапка на вработеност од 34,6%, додека бројот на вработени мажи изнесувал 450.261, односно стапка на вработеност од 53,6%. Овие бројки покажуваат на се уште присутната родова нееднаквост, се наведува во истражувањето на Државниот завод за статистика. Вработеноста во земјава се карактеризира со многу неповолна полова структура. Оваа структура е непроменета во еден подолг временски период, пред се поради нестабилните економско-социјални услови во земјата и неусогласеноста на расположливите и потребните профили на пазарот на труд. Од вкупниот број на работодавци во земјава кој изнесува скоро 1300, односно 19,5% се жени, а останатите 81% се мажи. Или на 4 работодавци од машки род има само една жена. Во земјава од вкупниот број на работници само 19,4% се жени. Разликите во платите може да се забележат и за исти позиции и за исти сектори, говорат податоците на Меѓународната организација на трудот. Стереотипите и конзервативните размислувања за улогата на жената во општеството се уште се сметаат за главна причина, покажале истражувањата на граѓанскиот сектор. Со жалење констатираме се уште постоење на јаз во плаќањата меѓу мажите и жените, и тоа јас кој што наместо да се намалува, испаѓа дека се продлабочува со оглед на статистичките податоци. Секторски, жените доминираат во образованието, администрацијата, финансиските дејности, здравствената и социјалната заштита, преработувачката индустрија.